Успешно заврши 24-та меѓународна детска ликовна колонија Лазар Софијанов Кратово, во која учествуваа 28 млади уметници и 5 ментори од Македонија, од градовите Прилеп, Кочани, Струмица, Пробиштип, Кратово, Куманово. Имаше и гости од Софија, Република Бугарија. Колонијата траеше 5 дена, од 12 до 16 јуни, а од Кочани учествуваа две ученички од училиштето за цртање и сликање, што работи при Центарот за култура Бели Мугри, Пандора Манева и Марија Гушкова, кои освоија награди. Марија Гушкова доби трета награда, а Пандора Манева доби втора награда, која што е за поздрав. Значи, воедно им честитам и тоа, освен што е успех на учениците, е голем успех и за институцијата, за училиштето. Теми на оваа ликовна колонија претежно беа, значи, старите кули, мостовите, карактеристични за Кратово, кое што изобилува со една архитектура специфична за градот. И по кажувањето на учесниците, значи, дојдоа со преголеми инспирации за понатамошно творење и создавање на уметнички дел. Димитрова ја истакна и наградата на Јана Илијаска да патува во Дизниленд и додаде дека пратиле цртеж на конкурсот, но не очекувале дека наградата ќе отиде во незините раце. Инаку, други ученички кои добија признание за учество на истиот конкурс се Сандра Јорданова, Ива Јованова, Цветанка Јованова и Сара Таковска. Учениците од училиштето за цртање и сликање од Кочани учествуваа и во Националната галерија Мала Станица во Скопје на 10-тиот младински пролетен салон. Таму учество зедоа Пандора Манева, Лјупка Коцева, Бранко Манчев, Павел Николов и Ангела Иванова. Се вратија со освоена втора награда на републичко ниво за сликарство, а ја освои ученичката Лјупка Коцева.